по повод Првиот светски ден на јогата, што е утврден на резолуција на Обединетите нации во декември 2014, означено е тоа да биде 21 јуни, со цел да се подигне здравствената состојба на целокупното население на планетата. 197 земји ја поддржаа резолуцијата и се одбележа вчера во многу градови низ целата земјина топка. Нашите услови, во нашиот град врнеше вчера и не можевме јавен час да направиме на отворено и затоа денес, на 22 јуни, го одбележуваме Светскиот ден на јогата. Обединетите нации препознале дека токму овој вид на физичко вежбање го подобрува здравјето. Нашето друштво Сурја Сонце, кое постои веќе 16 години, ќе го одбележи на достоен начин со еден јавен час овој познат светски ден.